Во општина Газибаба интензивно се работи на проширување и подобрување на сместувачките капацитети во градинките. Градоначалникот на општина Газибаба Борис Георгиевски денеска најави проширување на градинката Морковче во населеното место Јурумлери. Како што истакна градоначалникот Георгиевски, целта е да се намали бројот на деца кои се на листата на чекање и родителите без проблем да ги запишуваат децата во градинка. Објектот Морковче е изграден во 2012 година и не ги задоволува потребните капацитети, па токму затоа ќе се доградува дополнително за уште една занимална, додаде градоначалникот Георгиевски. За оваа намена општина Газибаба издвои 2 милиона и 570 илјади денари, а со дополнителни 500 илјади денари обезбедени од буџетот на Министерството за труд и социјална политика ќе биде опремена градинката. Доградената просторија на градинката ќе обезбеди сместување за уште плус 20 деца. Ние не застануваме тука. Продолжуваме и во наредниот период да работиме на решавање на еден од најголемите проблеми, а тоа е недостатокот на места во градинките. Други проекти на кои работиме и се реконструкција е градинката Калинка, лоцирана во населбата Железара, каде ќе се добијат три нови занимални, кои ќе отворат место за плус 60 деца. Во ова градинка ќе има и втора смена. Започнавме со изградба на целосно нова градинка во Стајковци, каде ќе се згрижат вкупно 140 деца. А во текот на ова година ќе започнеме и постапка за подготовка на проектна документација за изградба на сосема нови објекти во Трубарево, Синглич, Керемидница и Инџиково, кои ќе се реализираат во иднина. Георгиевски додаде дека со овие капитални проекти кои ги отпочнува општината, со проширување на постоечките капацитети и изградба на нови градинки, се зголемува капацитетот на градинките за нови 220 деца, со што се решава големиот проблем со сместувачкиот капацитет во детските градинки во општина Газибаба, со што листата на чекање ќе стане минато. Директорката на градинката Емилија Николова информираше дека во моментов во овој објект има запишано околу 100 деца, а има уште 44 на листата на чекање. Со проширувањето на објектите, листата ќе се намали.